Дојдете на најспектакуларниот настан на годината во Прилеп. Прилеп Special Show во организација на прилепските стилисти, фризери, бербери и козметичари. Два дена Прилеп Special Show на 2 декември, Movie Nights, каде фризерите, берберите и козметичарите со нивните колеги од повеќе градови од Македонија и гости од странство ќе ви понудат спектакл на перформанси и стајлинг од познатите светски филмови. Настанот започнува во 15 часот во Центарот за култура Марко Цепенков и завршува лудо, како што и ќе почне, со диџеј и караоке шоу со мајсторот за караоке, Александар Блажески. А на 3 декември во 12 часот едукативен семинар со специјални гости: Митија Тавкар, Словенија, Димитрис Папас, Грција, Бобо Шаула, Србија, со своите тимови и многу, многу гости од Македонија. Неповторливиот настан ќе се одржи во Центарот за култура Марко Цепенков, главен покровител Локална самоуправа Прилеп. Повелете во Прилеп на интернационалното шоу Прилеп Special Show во организација на Асоцијацијата на прилепските фризери, бербери и козметичари и уживајте во најспектакуларните креации на мајсторите на својот занает. Сите сте добре дојдени. И како што вели рекламата, сите се добре дојдени на едно од најспектакуларните шоуа кои што по втор пат ќе го организираат фризерите, берберите и козметичарите од Прилеп, односно прилепските стилисти, поточно Асоцијацијата на фризери, бербери и козметичари од Прилеп, а на линија имаме токму еден член од оваа асоцијација, Афродита Илиоска. Добар ден, Афродита. Добре ни дојдовте во Радио Пела. Благодарам. Фризерите, берберите и козметичарите и овој пат нешто ни приредуваат како големо изненадување, како нешто неповторливо, како нешто што треба да се запамте, а генерално сѐ е подготвено, ќе се подготвува уште, но што е изненадувањето? Минатата година имавме еден таков спектакл, можеа да го видат малкумина луѓе, но оваа година по сѐ изгледа ќе биде нешто многу поголемо и многу поинтересно. Повелете, што ќе се случува во овие два дена на 2 декември и на 3 декември? Како е замислена сета таа организација? Значи, оваа година настанот Прилеп Special Show во организација на Здружението на фризери, бербери и козметичари со големо задоволство ви го најавува второто по ред Прилеп Special Show. Настанот е од забавен и едукативен карактер. Ќе се одржува на 2 и 3 декември, тоест недела и понеделник, во Домот на културата Марко Цепенков. Оваа година Здружението се погрижи настанот да биде од интернационален карактер, каде што учество ќе имаат најдобрите фризери од Словенија, Србија, Косово, Грција и нашите драги колеги од цела Македонија. Накратко сакам да кажам мал дел за настаните за 2 и 3 декември, тоест неделата и понеделникот. Што ќе се случува во неделата, вака, да ги заинтересираме нашите слушатели, за да можат да дојдат и да можат да го посетат шоуто и да ги поканиме сите кои што сакаат да учествуваат. Што ќе се случува во неделата? Да, во неделата со почеток од 15 часот, со свој шоу перформанс на тема Movies Night, ќе настапат колегите од нашата држава, од секој град поединечно. Настанот ќе го води нашиот добро познат водител Александар Блажевски, кој беше исто така дел и од ланското шоу. И тоа би можела да го кажам накратко за во неделата. Би било интересно сите да присуствуваат и да го гледаат овој настан кој гарантираме дека ќе биде неповторлив. Што ќе содржи настанот, што ќе правите вие на сцената, што ќе имаме можност да гледаме? Ајде малку открини некои детали и што ќе прават фризерите. Па би можела накратко да ви откријам, пошто сакаме малку да бидат и позаинтригирани, за да дојдат да присуствуваат и да се уверат во нашата целокупна организација и Значи, да речам, групите кои што ќе се презентираат, односно фризерите од Прилеп, козметичарите, групите од Македонија, значи, ќе имаат интересни фризури, ќе се изработуваат според ликовите на филмовите, претпоставувам, и шминката ќе биде таква. Значи, темата на овој настан е да се долови целокупниот филм стајлинг на одредени филмови. Значи, секоја група, да, Секоја група излегува со свој, да речам, филм перформанс, каде што треба да се погрижат да го доловат целиот филм стајлинг на одредениот филм. Значи, коса, шминка, гардероба и нормално во позадина би одела соодветна музика на тој филм. Претставување. Така, да. Одлично. Одлично. Потоа, што би можеле да очекуваме? Ајде, вака уште малку некои поинтересни детали после завршувањето на Да, нормално, после завршувањето на настанот имаме забава, каде што ќе има диџеј и нормално караоке шоу со Александар Блажевски, кој е задолжен за забавата веднаш по настанот. Како еден од мајсторите на караоке шоуто, претпоставувам. Да, да, да. Тука сме сите поканети, нели? Нормално, да, да, поканети се сите и ни било големо задоволство доколку присуствувате и бидете дел од овој настан. Така, сите слушатели ги покануваме. Верувам дека ќе биде лудо и незаборавно. Да, а што е оној вториот дел? Вака сега, вториот дел во понеделникот, значи, почетокот е во 12 часот, програмата продолжува со едукативен карактер, каде што со свои презентации од техничко-едукативен карактер ќе имаат фирмите кои ќе бидат застапени на самиот евент. Кои се би учествувале на тој едукативен семинар, би го нарекла? На едукативниот семинар имаме гости од фирмата на Red Cat и Митја Тавчар, Инебрија, Алтер Его, Теса Консалтинг и Оротерапи, Фармавита, Фрамеси, сите овие фирми се задолжени за Овој втор дел, да речем, да. Да, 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 да. Тие се задолжени за изведување на едукативниот карактер, каде што секоја фирма поединечно ќе претставува, значи, техника на боење, нови техники на стрижење, техники на фризури, невестински, секојдневни. А ќе имате ли некој кој што тоа ќе го презентира од странство? Ќе имате ли некои луѓе со кои што вие соработувате, бидејќи рековме интернационален е овој шоу? Да, во неделата, да, гостите, како што ги кажав и претходно, се од Словенија, Србија, Косово и Грција и сите тие, значи, во понеделникот ќе го одржуваат едукативниот карактер на самиот. Така, значи тука се поканети сите оние кои што сакаат да научат нешто повеќе за фризурите, нешто повеќе за шминката, може да дојдат и други фризери кои што не се дел од шоуто, претпоставувам, и други козметичари и бербери. Поканети се сите, да, од браншата на фризери, бербери и козметичари, слободно да дојдат, да присуствуваат и да бидат исто така дел Да, од шоуто, но и ќе научат нешто, претпоставувам. Така. Нормално, да. И тоа се одржува во Центарот за култура Марко Цепенков. Марко Цепенков, да. Афродита, би сакала да прашам, кој се ова го поддржува? Имате ли пријатели на ова шоу кои што го поддржуваат? Кој ви е покровител на настанот? Главен покровител на нашиов настан е локалната самоуправа на општина Прилеп. После тоа ни се Red Cat од Митја Тавчар, Инебрија, Алтер Его, Теса Консалтинг, Оротерапи, Фармавита, Фрамеси. Така, и претпоставувам дека има ли простор за други пријатели кои што сакаат да бидат дел од шоуто и што ќе добијат тие? Така, исто сакам така да ги нагласам и нашите пријатели кои исто така дадоа голем придонес во самата организација. Тие се Фотозрак, Мермерен комбинат, Игопер 2007, Бела Бейби, Игопер Метал, Бутик Шерон, Хоризонти микрокредитирање, Ресторан Порта, Конфи Ангел, Евроглас, Автоконтрол, Витаминка и многу други. Исто тука би ја вклучила и Студио Ани, Ресторан Лаки. Така, значи многу, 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 многу пријатели има ова шоу, претпоставувам. Да, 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 и уште се добре дојдени. До сите нив. Ние како Радио Пела остануваме да ве следиме, сакаме да бидеме дел од тој настан, затоа што верувам дека ќе биде спектакуларен, интересен, со многу, многу иновации, со многу, многу нешта кои што можат да послужат за многу, многу луѓе, да видат колку се активни нашите прилепски стилисти. Стилисти велам заради тоа што вие сте навистина уметници во својот занает. Афродита, ти благодарам за овој разговор. Ова нема да биде последен разговор и информација презентација на оваа тема, за тоа што ќе изготвуваат и работат прилепските стилисти, односно како ќе го организираат Прилеп Special Show. А остануваме повторно во контакт, ви посакувам многу успех во организацијата и верувам дека се гледаме на 2 и 3 заедно да го проследиме овој настан. Да, да. Ви благодарам уште еднаш и еве отворена покана до сите кои што сакаат да присуствуваат. Настанот е на 2 и 3 декември. Во неделата почеток е од 15 часот, така да се сите добредојдени. Таман, да видат, недела попладне, на едно добро уживање. Да. Благодарам, тоа беше Афродита Илиоска од Асоцијацијата на фризери, бербери и козметичари од Прилеп. Во рамките на повод и причина за разговорот беше организирањето на Прилеп Special Show, кој што настан се одржува по втор пат во Прилеп. Настанот, реков, не ќе биде во декември, на 2 и 3 декември. Сите се добредојдени и сите се поканети.